сепак се работи тука за дете, таа сензитивност мора да биде застапена, неговите права исто така треба да бидат уважени, апсолутно дека треба да има едно сензитивно известување, но тоа сензитивно известување не значи извртување на вистината или пак покривање на некои факти. Јас разбирам дека како родители нормално сите сме чувствителни за нашите деца и не би сакале, никој не би сакал од нас да се најде во една таква ситуација, но мислам дека јавниот притисок може и да биде и од помош, да се искористи за целосно да се расветли случајот, на детето исто така да му се помогне, другите родители да бидат смирени. Мислам дека една комуникација е апсолутно потребна и дека медиумите тука можат дури и да помогнат.